Комисијата за комунални работи, планирање и уредување на просторот и заштитата на животната средина и природата расправаше по 15 точки на дневниот ред. Извештајот за работењето на комуналното јавно предпријатие Водовод за периодот од 1 јануари до 30 септември оваа година, програмата за јавна чистота во општина Кочани за наредната и програмата за одржување и користење на паркови и зеленило и православни гробишта во 2013 година поминаа без дискусија и беа прифатени од страна на членовите на оваа комисија. Комисијата пак за финансии и буџет и локален економски развој имаше најобемен дневен ред 25 точки. Извештајот за извршувањето на буџетот на општината Кочани за периодот трет квартал 2012 година, предлог буџетскиот календар за 2013 година и одлуката за пренамена и проширување на буџетот на општина Кочани за 2012 година беа едногласно прифатени од членовите и на оваа комисија. Комисијата за култура, образование и спорт и права на децата расправаше по предлог програмата за култура на општина Кочани за наредната година, програмата за спорт на општина Кочани за 2013 година, по програмата за празнување на новата 2013 година, а ја донесе и програмата за комуникација на општина Кочани за 2013 година и истите беа разгледани и прифатени од комисијата. Комисијата за мандатни прашања, избори и именувања донесе решение за именување членови во управниот одбор на основното училиште Свети Кирил и Методи, а Комисијата за здравство и социјална заштита расправаше по програмата за социјална, детска и здравствена заштита на општина Кочани за наредната година и по програмата за спроведување на општи мерки за заштита на населението од заразни болести на подрачјето на општина Кочани за наредната 2013 година. Информацијата за извршување на жетвата на оризот во општината Кочани и освртот за извршувањето на есенската сеидба на подрачјето на општината беше единствената тема за расправа на Комисијата за земјоделие.